Откако на сета домашна и меѓународна јавност им стана совршено јасно дека во Македонија рибата смрди од главата и дека сите институции во државата се окупирани од ВМРО-ДПМН. Денес тоа уште еднаш се потврди и тоа во пракса. Спрегата помеѓу ВМРО-ДПМН, истражните органи и судството во Македонија денес беше аргументирана на најмизерен начин. Пратеникот на ВМРО-ДПМН е Васил Пишев. Со денови се е лаги и измислува случај. Денеска Пишев си нарача и контрола од финансиската полиција во општина Струмица, која што експресно беше реализирана. Истиот тој Пишев, преку пресконференција, го повикува основното јавно обвинителство да го испита измислениот случај со превозот во општина Струмица и токму денес, порталите, медиумските курири на ВМРО-ДПМН со светлосна брзина објавуваат информација за контрола на финансиската полиција во општина Струмица. Другите медиуми не знаат, ама тие знаат. Се разбира, се спроведува нарачката на Пишев. Очигледно добро работи жешката телефонска линија помеѓу ВМРО-ДПМН, финансиската полиција и медиумските курири. Кога треба да се реализираат измислени сценарија и нарачки за криминалната власт? На цела јавност е совршено јасно што се случува во државата. Само очигледно на Васил Пишев не му е јасно дека се во ова на крајот ќе остане со кратки ракави и предмет за подсмев. Пишев намерно се прави недоветен дека не знае да направи разлика помеѓу тендерски постапки направени според Законот за јавни набавки и оние кои некој ги направил во четири очи. Километарска е таа разлика, господине Пишев, но ти со километрите очигледно многу слабо стоиш. Дури тогаш кога велиш дека никој не смее да биде над законот, повеќе од очигледно е дека сакаш да кажеш дека ВМРО-ДПМН е законот во оваа држава. Точно е, но деновите ви се одброени, па наскоро сите нешта ќе си дојдат на свое место. Наместо да лаже, Пишев треба да одговори на граѓаните. Дали неговата фирма има склучено договор за складирање, чување и обновување на стокови резерви за сурово сончогледово масло? Доколку има, дали неговата фирма располага со таков капацитет за таа намена? Зошто досега немаше доблез да одговори на ниедно прашање што ви ги поставивме? Ке има ли доблез Пишев да одговори барем на ова прашање? Граѓаните знаат дека криминалците се во власта и во врвот на ВМРО-ДПМН. Затоа следува одговорност за целокупниот криминал во изминативе 10 години на Никола Груевски и неговото криминално друштво.